Им зовре и на туристичките работници. Масовно ќе излезат на протест во вторник и ќе им се придружат на незадоволните гостители. Прометот им бил намален од 80 до 100%. Велат дека политичарите биле неодговорни, па со негласањето на петиот сет мерки, конечно им станало јасно дека на никој не му било гајле за нив. Алармираат дека финансиската состојба им е уште полоша од лани. Никој нема интерес да патува, а Европа е затворена за македонските државјани. Револтирани се бидејќи за имплементација на државните мерки чекале 6 месеци. Изостанува континуираната помош, вакцини нема доволно, па европските држави и натаму се затворени за македонците. Алармираат дека трошоците само им се зголемуваат, а од ден на ден крах им се заканува на се поголем број туристички агенции. Обстанокот на секоја туристичка агенција е под знак прашалник. Не може да издржи. Режиски трошоци постојат, кирии се плаќаат, вработени се држат. Лиценцирани дејности мораат да имаат минимум број на вработени. Имаме одговорност и затоа постоиме. Туристичките работници денеска поднесуваат три барања до владата. Подитно да ѝ се одобри на поврат на финансиска помош, односно грант на секоја туристичка агенција и да се продолжи рокот на ваучерите за ланските нереализирани патувања од крајот на декември оваа година за до крајот на 2022 година. Бараат и ваучерите кои ќе им се даваат на граѓаните за летување летово во Македонија да одат директно преку туристичките агенции. Неопходна неповратна финансиска помош за секоја лиценцирана туристичка агенција со цел за обстанок и ликвидност на компаниите за 2021 година. Второто барање е бараме ваучерите, кои што ќе се доделуваат од страна на владата, од кампањата «Дома си е дома», овој пат да не бидат скопнати туристичките агенции, туку да бидат задолжително искористени преку туристичка агенција. Бараме рокот да се продолжи на 31 декември 2022 година. Илјадници работници се уште чекаат исплата на платите за февруари и март и немаат здравствено осигурување за време на пандемија. И покрај апелите на бизнисот, државна помош за исплата на плата за април ќе нема. Образложението на владата беше дека состојбата се подобрувала, стопанството закрепнувало, па за тоа немало потреба. Под притисок на јавноста, владата најави дополнителни мерки за затворените угостителски објекти, но досега ништо не е конкретизирано. За една година без работа во земјава останаа 55 000 граѓани.